Дали за новинарите граѓанските активисти не треба да важи законот за граѓанска одговорност за јавно искажаниот збор? Партијата Левица одлучила да го тужи за клевета Џабир Дерала од Цивил за два негови написи на порталот Цивил Медија, но тој смета дека ова е антидемократски потек. За Канал 5 Дерала вели дека законот треба да важи за сите, како што и самиот се залагал, ама сепак смета дека е недемократски партија да тужи за, како што вели, вредносен суд или став. Се разбира дека секој има право да тужи за клевета и за навреди. Јас зборувам за тоа дека кога цела политичка партија се сјатува на еден автор, на еден новинар и го тужи за навреда и клевета, само заради тоа што јавно изразил собствен став, вредносен суд за одредена политика или практика на одредена политичка структура, е недемократски. Но за разлика од Дерала, Димитар Апасиев од Левица вели дека во случајот воопшто не станувало збор за вредносен суд или став, туку перманентна црна пропаганда и лажни вести против партијата, со која Дерала се обидел да ги прикаже како проруска и антиалбанска партија. Вели пред да тужат побарале јавно извинување, но Дерала не прифатил. Прво, Џабир Дерала не е новинар, туку тоа е NGO активист, кој што си има своја невладина организација, чисто сајт го злоупотребува за црна кампања против Левица. Во тужениот треба да докаже две основни тврдења кои што тој цело време ги веркува, а тоа е дека сме земале руски пари, односно пари од руската амбасада, и сме земале пари за организација на нашата конференција во Дојран од германската фондација Роза Луксембург, и двете се неточни. Пресудата за овој случај ќе биде сообштена за 8 дена. Тужбите за клевети и навреди веќе неколку години се во граѓанската сфера, откако овие дела беа избришани од кривичниот законик. Ставот на генералниот секретар на Европската федерација на новинари Гутиерес е дека новинарите не се над законите, а организацијата секогаш се оградува од случаите во кои има злонамерност, тенденција да се оцрни некој или ако е искажена лага.